Започна прославувањето на престижните матурски натпреварувањата во поклоните, велат анкетираните штипјани за М-Нет телевизија. Посочија дека и во минатото се прославувале матурските и било голема чест да си матурант, но денес тоа претставува терет за едно скромно семејство. Сега стандардите се слаби, а децата си го бараат своето, но и тие не се криви затоа што нема доволно финансии. Пошто сум била матурантка и тоа е било чест да бидеш матурант и за родителите и за матурантите. И тогаш е претставувало трошоци, меѓутоа славиле се. Само сега во денешно време тоа прерасна во многу престижни матурски и така да за едно скромно семејство тоа веќе претставува и терет. Па види се, и тоа веќе се натпреваруваат кој поголем поклон ќе донесе. Битно е матурантот добро да се осеќа и да си го прославе, да си ја прославе матурската вечер. Тоа е едно обележје на полнолетство и убаво осеќање. Па, а за скапи, скапи се, точно. Сега е поскапо, тога беше поевтино кога правеме. Нали се слави, више нямаме, стандард нямаме. Децата барат го, оно што треба да го барат. Ама ние што нямаме толку финансии, што да правиме. Скапо, скапо е. Ама сакам оние да си одат, да се разделуват, нели? Да. А вака дом и тие такви што се прават, онака неќе. Абе, сменето сега, па оти и нема вие неколку години, нели, и неколку. Не знам како да ти кажам, више ние остареме. А сега мислам дека е претерување. Моите синови не се виделе матурска, а беа одлични ученици. Согласни штипјани дека децата треба да си ја прославуваат својата матурска вечер со сокласниците, да се одбегнуваат прославите со цел да се намалат трошоците за семејството.